Клупите, кантите за отпад и друга урбана опрема во големиот парк во Гостивар честопати се мета на несовесни граѓани. Работниците од јавното претпријатие кои се задолжени за одржување на градското зеленило велат дека наутро наоѓаат искорнети и расфрлени корпи, иако истите се бетонирани и зацврстени со метален држач. Таква била гледката секое утро во претходните неколку дена во горниот дел од паркот што е близу до стадионот. Повеќе корпи за ѓубре биле турнати на земја, а некои и запалени. Од претпријатието велат дека им се нанесуваат големи штети и апелираат вандализмот да престане. Денеска сабајле исто се случи пак демолирање на канти за ѓубрење. Пријавено е во полиција и понатаму сакаме да поставиме камери за да имаме во контрола 20 часа на паркот и апелирам до сите граѓани да бидат повнимателни на јавниот имот, бидејќи тоа на крајно се прави со нашите пари и треба да биде зачуван. Наместо да се чува и ужива во просторот што е уреден како место за релаксација, прошетка и одмор на гостиварци, поединци се однесуваат деструктивно. Инаку, со последната акција на претпријатието, во големиот парк беа поставени 42 клупи и до секоја од нив има корпа за отпад. Не случајно, на сите граѓани да им биде блиску корпата за фрлање на отпадоци. И во таа смисла размиславме да не се фрлат ѓубриња во зеленило, туку да се има корпа за фрлање и да не ги држат на раце цело време, да имат место кај што треба да ги фрлат. Кој и зошто ги уништува јавните добра, тешко е да се утврди. Одговорните за одржување на паркот се надеваат дека совеста ќе проработи и овој проблем ќе стане минато.